инсистирам да го поддржам СЈО, бидејќи тие се легитимни предводници на правдата и секако она што го гледам на собраниските расправи, оној низок начин на комуникација со специјалната јавна обвинителка, ме донесува овде да ја поддржам Катица Јанева и сите вработени во СЈО. Протестирам за поддршка на специјалното јавно обвинителство за да дадеме strong statement дека се овде за да останат и за да направат нештата да бидат појасни и конечно да почнат овие институции да функционираат. Оно што гледавме овие денови мене ми беше смешно, во исто време и трагично. Оно што и се случуваше на специјалната јавна обвинителка за мене е поразувачки, не за неизе, туку за нас како народ. Дали е некој елоквентен, дали некој знае да зборува или не, не е мерило колко е стручен, една работа. Втора работа, криминално дело кражба на материјал од Македонската радио и телевизија е многу посрамно тоа дали некој ќе направи лапсус во говорот или не. Тоа се некои од причините зошто јас денес излегов на улица. Може би, еве и ти си новинарка, јас сум некој што се бавил со телевизија, па сум добар говорник, но не сум стручен за во суд и да водам обвиненија. Да и дозволиме на жената да си ја заврши работата како треба. Ние сме сведоци на еден обид да се подрие една институција која што е воедно и легална и легитимна. Тоа е значи специјално јавно обвинителство. Жално е тоа што оваа институција значи се обидот со која што истата па се проба да се дискредитира не е со контраргументи на аргументи кои што ги има Катица Јанева, него со лепенки на истата, со тоа што истата се прави обид да се дискредитира како личност. Значи јас сметам дека тоа е мислам болно и не добро и затоа сме овде. Протестирам затоа што мислам дека треба на Катица Јанева да ѝ пружиме поддршка да се открие криминалот и мислам дека тоа треба да го направат и господата од парламентот. На место да нападјат би требало малку повеќе да погледнат во себе, да ги разбудат чувствата човечки, моралот и се останато, да им биде пред се и да тежнеат кон тоа да се открие криминалот во Македонија. И еднаш да се стави крај на тоа. Впрочем, затоа е и специјалното јавно обвинителство одбрано за да помогне во откривањето на криминалот.